Што е Црн петок и зошто тогаш сите купуваат? Попустите за таканаречениот Црн петок широм светот привлекуваат огромен број клиенти, а еве како Црниот петок го добил своето име. Има две објаснувања за името на денот на кој официјално започнуваат празничните попусти. Според првата теорија, името Црн петок првпат било употребено во 60-тите години во Филаделфија. Еднаш годишно во тој град се одржувал традиционален натпревар во американски фудбал меѓу припадниците на армијата и морнарицата. Организаторите секогаш гледале мечот да биде во сабота по Денот на благодарноста. Илјадници туристи се подготвувале за Филаделфија ден пред натпреварот, да го обиколат градот, да пазарат пред празниците и да се забавуваат. Локалните трговци секогаш се подготвувале за наплив на купувачи и пониски цени за да ги привлечат што е можно повеќе. Полицијата во Филаделфија едва успевала да се справи со толкав број туристи кои пиеле во петокот, што создавало метеж на улиците и во сообраќајот, но и несреќи, ситни кражби и тепачки. По неколку години интерно името за ден пред натпреварот меѓу полицајците во Филаделфија било Црн петок. Според друга теорија, овој шопинг празник на крајот на ноември го добил името по економски термин од англискиот јазик. Кога трговецот е во црно, тоа значи дека има доволно приходи да ги покрие трошоците и дека може да си дозволи да ја намали цената на производите.